Поскапувањето на дизелот со новата давачка уште повеќе ја осиромашува средната и сиромашна класа на граѓани и го продлабочува јазот меѓу богатите и сиромашните. Поскапиот дизел најмногу ќе се одрази преку транспортот на крајните потрошувачи и на нивниот стандард, сметаат експертите, кои новата цена ја споредуваат со стандардот на граѓаните и нивната куповна моќ. И ова е еден дополнителен, како би рекол, трошок, односно, кој е најверојатно сигурно веќе се одрази и во поскапувањето на многу други производи, особено во транспортот. И тоа се одразува и во понатамошно продлабочување и на социјалните разлики. Државата треба тука нешто да направи, да ниче кој во таа смисла, оние кои што ќе бидат најмногу погодени да преку тие механизми не да ги заштити на некој начин, односно да им обезбеди барем да ги покрија тие трошоци. Владата поскапувањето на акцизата го образложуваше како обврска за усогласување со Европа. Таму акцизата е на ниво од 0,33 евроценти. Кај нас била 0,20 евроценти за литар, а со новото зголемување сме поблиску до европските стандарди и сега од акцизата државата ќе прибира по 0,26 евроценти. Но кога ќе се погледнат официјалните просечни плати во Германија, Франција и Македонија, појасно станува зошто кај нас горивата се скапи. Во Германија и Франција просечната плата е нешто повеќе од 2200 евра месечно, кај нас според статистика е 380 евра. Ова значи дека со една плата во Германија, каде дизелот е евро и 20, може да се наточат околу 1900 литри дизел. Во Франција 1600 литри, бидејќи цената таму е 1,4 евра. Кај нас, со новата цена, со една плата, може да се наточат 400 литра дизел. Тоа се 4 пати помалку во однос на Франција и 4,5 пати помалку во однос на Германија. Но освен директното поскапување, кое ќе го платјат собствениците на дизел возилата и транспортерите, кои немаат алтернатива за дизелот, индиректно ќе платјат сите граѓани. Доправа се калкулираат дали ќе има нови цени на лебот преку транспортните услуги и на другите производи во малопотрошувачката. Бизнисот со дизелот за 2018 се проценува дека ќе тежи 530 милиони евра, од кои државата на име на акциза и ДДВ со новата давачка заедно планира да прибере вкупно 221 милион евра. Само од новата давачка, финансии планира да инкасира во буџетот близу 2 милиарди денари, што на 2 милиони народ е 1000 денари по глава на жител.